Годинава со новиот оперативен план ќе бидат опфатени 13.500 лица. Премиерот Никола Груевски истакна дека дури 8.700 од нив ќе бидат вработени, а останатите ќе поминат низ обуки преку кои ќе им се зголемат шансите за полесно пронаоѓање на работа. Со новиот оперативен план за вработување во 2016 година се очекува да се отворат нови 8.700 работни места. Откако преходно ќе бидат извршени обуки, ќе биде направени сите потребни чекори за 13.500 лица. За оваа цел ќе бидат инвестирани 11,5 милиони евра од буџетот на Република Македонија, кои што се предвидени во буџетот, кои што се изгласани во парламентот, така што ќе биде уште еден допринос кон намалувањето на невработеноста, односно зголемувањето на вработеноста. И многу луѓе кои што во моментот немаат своје вработување преку серија од мерки кои што се влезени во оперативниот план за вработување, ги има над 20, ќе биде овозможено нивно вработување. Премиерот Груевски вели дека првиот оглас годинава се очекува да биде објавен на 15 месецов преку оперативниот план во 2015 година, односно преку обуките и субвенционираното вработување. До работа дошле 5000 лица, а 2000 поминале на различни обуки.